Аудиолошки скрининг кај новородено е скрининг тест кој што се прави со цел да се открие одредено отстапување во слухот на новороденото дете. Јас сум Анета Демерџиева, доктор специјалист по педијатрија, вработена во клиничката болница Аџибадем Систина. Испитувањето на слухот треба да се заврши колку е можно порано, пред се заради доволно временски простор за да се направи севкупната дијагностика и да се почне со ран третман. Аудиолошкиот скрининг кај доносените новородени се прави со методот отоакустична емисија. Овој метод се изведува со апаратура, практично се поставува сонда во надворешниот ушен канал, таа сонда емитира звук. Методата е комплетно безболна, нема никакво зрачење, односно не постои никаква опасност по новороденото дете. Кај предвремено родените деца и кај сите деца кои што имале одреден перинатален проблем, па останале на одделенијата за интензивна нега, се изведува така наречениот бера тест или ААПР. По иницијалниот скрининг, доколку детето има одредени отстапувања, треба да се направи обработка во референтен аудиолошки центар. Во клиничката болница Аџибадем Систина аудиолошкиот скрининг на новородено се изведува 11 години.